после локалните избори, каде што СДСМ имаше доста лош резултат. Гледам една политика во која што не наликува на политичка партија, него мене ми наликува, бидејќи сум од дете, сум бил активен и сум во СДСМ, мене ми наликува ко лична пресметка, односно одработка за некого и нешто, а мислам дека тоа само штета прави. Прво се прави штета кај гласачите, граѓаните, бидејќи има доста луѓе од, ајде да кажам, српска националност, Срби што се, што давале поддршка за СДСМ, едноставно почнуваат да се прашуваат што е ова етикетирање, како да не постои никој друг во државата или никој друг од надвор, него единствено тоа се таргетира една држава, едно регуларно избрано раководство кое што секогаш било благонаклонето према македонскиот народ. Секој ден да имате по три соопштенија, да таргетирате и употребувате име на една нација, на еден народ, на еден претседател кој што го гласале на 2,5 милиони гласачи. Тоа е методологија која што одредени кругови во надворешната политика во Бугарија употребуваат, српски свет, од типот на оној Ангел Џамбазов, од типот на Каракачанов, тоа се типовите кои што го употребуваат како израз, па кај нас прв го прифати, мислам, Бујар Османи во еден период, нели, српски свет, па после тоа Социјалдемократскиот сојуз.